Инспекторите на Државниот инспекторат за животна средина се на терен и се прави надзор над брана Турија во Струмица. Се очекува по проверката да се посочат можните причини за зголеменото присуство на кал во водата. Токму калта е причина што има висока концентрација на манган во водата и не може да се прочисти во филтер станицата на Струмичкото комунално предпријатие. Државниот инспекторат најавува одговори во понеделник. Според Законот за хидролошка дејност пак, надлежни за акумулациите се и Управата за хидрометеоролошки работи, каде во член 7 е наведено дека УХМР е надлежен за мерење и наблюдување на површинските води во реки, езера, акумулации. Но од УХМР велат дека никогаш не вршеле мерење на акумулациите. Имале поставено 20 мерни станици на реките. Според нив постои законска недоречност и за прашањето за квалитетот на водата во акумулациите препорачаа да се консултираме со Министерството за животна средина. Експертите што ги контактираше Телма велат дека доколку во водата во Турија има зголемена количина на кал, единствено решение би била механичка филтрација на водата. Второто решение е да има алтернативен извор на вода за градот, додека се реши проблемот со браната. Но Струмица засега нема таков извор. Граѓаните во меѓувреме најчесто купуваат вода за основните потреби, како што се пиење и готвење, и велат дека свикнале на новонастанатите услови. Многу тешко. Тешко многу. А и плюс тоа, за тие што сме похроничните и болните, и со ниски примења, е многу тешко. И вода да скупува. Ама мораш. Питање е здравето. Еми купуваме. Купуваме вода, што да правам. Дојдело за така. Да купуваме. Никој не осакало, што ме ете довадят и такви моменти. Секој се ја знае должността за работа. Се зимме војчка, си носаме дома и така. Седми ден комуналното предпријатие од Струмица водата до домакинствата ја испорачува само како техничка, бидејќи филтер станицата не може да ја прочисти до квалитетна степен за консумација. Вчера градоначалникот Костадинов соопшти дека не опаѓа нивото на манган во водата. Засега концентрацијата е на највисоко ниво откако е направена филтер станицата пред 50 години.